Парк на Јаворот подигнат од група пензионери во Штипско Ново Село. Символиката на овој парк е да продолжи традицијата толку значајна за Новоселци откако стариот јавор беше пресечен. Денес со голема љубов се негува ова катче за полесно да минат пензионерските денови. Идејата да се обнове па местото парк, местото Јавор. Те тоа и тоа паркче тука го одржуваме ние и тоа ние го одржуваме, пензионерите тука. Паркот го одржуваме не само за нас, него за сите, и млади, и стари, у Ново Село. Тука минат и пешаци по патеката, чешма направиме, паркот го одржаваме и викат дека било добро. И така се трудиме колку може, садиме дрвца, секакви. И така. Ќе обстојат ли овие дрвца, јаворот, кој што е белег, символ на Новоселци? Па за јаворо највеќе се трудиме да обстои, затоа што порано беше каде ќе одеш кај јавор. Од младите за кои велат дека ги нема многу во оваа населба, овие пензионери велат дека немаат помош, но очекуваат да се подобри соработката со ИСАР околу одржувањето на паркот, косењето, собирањето на трева, а најмногу од се сега им требаат клупи. Клупи ни треба. Нарачаме на ИСАР да дојдат те на овие, барам да не стават дрва. Али тоа што треба, треба да не снабдат. Прибидејќи ние сме луѓе стари, ево са, те тие две даски ги ставиме ние од нас. Ова е можеби единственото место каде Новоселци може да се дружат. Велат, пензионерскиот дом кој го добија сега е местна заедница. Наесен планираат уште една акција избогатување на овој парк со уште еден јавор, како што и впрочем кажува самото име на паркот, на кое кумовите се тие, а во наследство и аманет им го оставаат на младите Новоселци кои треба да ја продолжат традицијата.